До 2025 општините ќе заличат на современите европски општини, а за Штип тоа ќе го направиме преку неколку клучни проекти: замена на водоводната мрежа, изградба на обиколница Исток, изградба на секундарна гасификациона мрежа, уредување на крајбрежниот простор на брана на река Отиња, функционирање на е-општина, субвенционирање на еколошки превоз за младите. Најави од вечерашниот митинг во Штип претседателот на СДСМ Зоран Заев. Неопходно е вашата доверба, драги мои штипјани, да ја дадете на проевропски кадри, кои работат европски и застапуваат европски вредности. 12 е најдоброто. 12 е европско. За најдоброто за Штип, за доктор Сашко Николов, бројот 12 е изборот. За најдоброто за Штип, за доктор Александар Мишев и советничката на листа на СДСМ и коалицијата, бројот 12 е најдоброто. Денес Штип е модерен и современ град, благодарение на ангажманот на СДСМ, зашто сме партија која ги решава проблемите, кажа во своето обраќање кандидат градоначалникот Сашко Николов. На влезот од Штип, после населба Три Чешми, од десната страна имаме 300 хектари државно земјиште. Нашите урбанисти ги гледам овде, веќе започнаа со исцртување на урбанистички проекти, и не тоа било какви. Ќе направиме посебна зона наречена комерцијална зона, почитувани мои. Зона каде што ќе изградиме аутлетови, ќе изградиме молови, ќе изградиме ресторани, ќе забавиме атрактивни рекреативни спортски сегменти каде што ќе можете вие, граѓаните на Штип, да уживате и да го поминувате вашето време со семејството. Останатите 250 хектари, драги мои, ќе бидат претворени во современа индустриска зона, каде што нашите стопанственици ќе можат да инвестираат, да градат стопанственски капитали, каде што ќе можат да наплаќаат ДДВ, каде што ќе можат да вработуваат, а со децентрализацијата, како што кажа господинот Заев, наместо 4, 6% од ДДВ-то ќе останува нас, тие пари повторно ќе ги вложуваме. За нови улици, за нови фасади, за нови училишта, за нови градинки, за многу подобар и поквалитетен живот за Штип и штипјани. Дел од проектите најави носителот на листа на советници за Штип, Александар Мишев. Ќе ја обновиме водоснабдителната мрежа. Ќе ја изградиме обиколницата Запад, а нудиме и булеварско решение за Партизанска. Целата потребна документација за втора фаза гасификација е обезбедена. Ни претстои приклучување на гас, и тоа првенствено за претпријатијата, но и за градинките и училиштата. Според актуелниот министер за транспорт и врски и доскорешен градоначалник на Штип, Благој Бочварски, сѐ она што ВМРО го ветува, СДСМ веќе го прави. Го слушам кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ за градоначалник на општина Штип. Вели: „Јас нема да ветувам брани и големи проекти.“ Сакам да им порачам дека немате потреба ништо да ветувате. Ние веќе ја градиме браната и ќе продолжиме да ја градиме со идниот градоначалник на општина Штип, Сашко Николов. Можете исто така, додека сте растрчани со снимање на видеоклипови, со камерите да отидете на браната, да снимите некој видео спот и да се заблагодарите јавно на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на претседателот на владата, на владата, на локалната самоуправа, затоа што направи добар проект. На митингот во Штип, со едноминутно молчење и аплауз, му беше оддадена почит на денес починатиот колега Трајче Јованов.